Неповолните движења во турската економија и наглиот пат на турската лира може да се одрази и врз економијата во Македонија, но нема да предизвика големи последици. Народната банка оценува дека извозот кон Турција е многу низок, па македонските компании нема да претрпат голем шок. Трговската размена меѓу Македонија и Турција надминува 450 милиони долари на годишно ниво, но само 1,5% од вкупниот извоз на Македонија оди за Турција. Оно што е поважно е дали случувањата во Турција ќе имаат приносни ефекти врз европската економија, која е нашиот најзначаен трговски партнер, преку што и ние индиректно би можеле да бидеме погодени. За сега, согледувањата на глобалната стручна јавност се дека потресите во турската економија од почетокот на август не би се одразиле значајно врз глобалната економија. Економистите очекуваат да се намалат цените на увезените турски производи. Оттаму најмногу доаѓаат текстил и облека, опрема, пластични маси, храна и пијалоци. Но дали падот на турската лира, која само за неколку дена изгуби 27% од својата вредност и високата инфлација од 15%, може да ја загрози работата на турските инвеститори во Македонија. Производите кои ги увезуваме од Турција, поради инфлацијата, има шанси да бидат поевтини. Од друга страна, една добра порака до компаниите е дека, доколку имаат средства и капацитет, дека ќе треба да се ги зголемат порачките, ќе мора да се ги зголемат порачките, бидејќи имаат шанса за поголем профит. А оно што се однесува до мултинационалните компании кои имаат големи капацитети и кои имаат навистина голема инфраструктура, не верувам дека има шанса да бидат здрмани или пак на некој начин да размислуваат за повлекување на инвестициите од Македонија. Доколку состојбата во Турција и понатаму се влошува, Народната банка смета дека тоа би можело да се одрази на идните капитални приливи од оваа земја. Туристите во Турција деновиве го искористија падот на лирата, бидејќи тоа одеднаш ја зголеми нивната куповна моќ, но понискиот стандард за турците пак може да влие врз туризмот во Македонија, оценува Народната банка, но сепак со оглед на тоа што туристичката сезона е во полн ек и аранжманите веројатно се веќе направени, не би требало да се очекуваат значителни неповолни ефекти, особено што цените во Македонија се далеко пониски од западните економии.